Фолкерката, која што е многу добро позната на македонската музичка сцена, Сузана Гавазова, ќе се пробива и на српскиот пазар. Како што неодамна најавивме, таа веќе има српска песна и видеозапис за истата. Помеѓу другото, Сузе најавува дека има и посебен тим кој што ќе се грижи за нејзиниот стајлинг пред српската публика. Да ми нуди златни долини, милиони долари. Со ова срце нема знае тој никогаш да господари. Еден пејач или пејачка треба да има ѕвезда и харизма за да биде успешен, вели фолкерката Сузана Гавазова, која во периодов и тоа како е сконцентрирана и насочена кон освојување на соседниот музички пазар во Србија. Таа додава дека како што нашите српски пејачки се многу убаво и добро прифатени тука во Македонија, така и нашите пејачки се прифаќаат добро таму во Србија. Па и многу пејачки навистина изгледат преубаво, но јас мислам дека и треба еден пејач или пејачка да си имат ѕвезда. Тоа е тоа што, да, харизма, да, тоа е тоа што, нели, ги носи пејачите да бидат успешни и сакани. Има стварно, навистина, многу убави пејачки таму. Јас се трудам да изгледам секогаш добро, па кога ќе бидам, нели, кога ќе промовираме тие песни таму, имам тим кој ќе се грижи за мојот изглед, како да бидам облечена, како ќе бидам нашминкана, така да исто тоа сум спремна. Сузана не го открива кој е тимот кој ќе стои зад неа во буквална смисла на нејзиниот имиџ и стајлинг на српската сцена, но истакнува дека тоа се веќе докажани професионалци на кои целосно им верува. За новогодишните ангажмани Сузе најавува дека ќе остане во Македонија. Добро е и тука во нашата Македонија и добро сме и платени, така да исплатливо е и тука да останеме за новогодишната ноќ, отколку да заминеме некаде во дијаспората, вели Сузана и додава дека за оваа најлуда ноќ ќе биде заедно со Балкан Бенд, а каде, преговорите се сѐ уште во тек.